Ја чудим што една огромна држава со 50 милиони жители исчезна поради себичен материјален интерес на една суперсила од друг континент. Ја чудим што таа супер држава е спремна да жртвува до пеплосување и други европски држави за да го наплати во долари тоа нивно пеплосување. Ја чудим што таа супер држава не дозволува државата што исчезнува во војна да признае пораз и да потпише мировен договор. Ја чудим што таа некогашна држава има председател кој е глумец по професија, а кој е натерен од супер државата да глуми некој кој победува во војната што ја губи катастрофално, само за да може и понатаму да ја плаќа на супер државата во долари. Ја чудим што таа супер држава го турка светот во нуклеарна војна без никакви скрупули и свесно за последиците. Ја чудим што таа супер држава има такви опасни имбецили што одлучуваат за иднината на светот. Ја чудим што ЕУ и цела Европа не само што не го гледа сето тоа без никаква моќ да се спротистави, туку и самата прави чекори кон нуклеарен Армагедон. Ја чудим што сите тие се прават глуви на предупредувањата на сибирската мечка дека ќе употреби стратегија на одвраќање ако Финска го допре пенкалото за да потпише влез во НАТО. Ја чудим што мечката за која сватија дека не прави вицови и ко се заканува, сега кога повторпат ги опомени дека ќе удри пострашно, тие сепак си тераат по свое. Ја чудим што човештвото колку и да се прави дека е разумно, нели, Homo sapiens sapiens, сепак во моменти на голема криза тотално го губи разумот и бара самото да си пушти крв. Ја чудим што војната и убивањето ни се во природата и гените, но тоа е така. Ја чудим.